но не е ова барање преку леб погача што се вика, ова е реално барање, ова е нешто што луѓето го им треба и луѓето го заслужуваат. Па одење во пензија сигурно дека не е преку леб погача, нормално дека тоа би требало да следува последователно. Да, па бидејќи еве, гледа, работиме рамо до рамо и со офицери и со подофицери и ги гледаме моментот кога тој колега заминува во пензија, доаѓа момент, ти го испраќаш, после кратко време тебе ти завршува 45 години, ти не добиваш тоа, а си работел цел животен век, што се вика работен век со таа личност. И тоа е голема неправда, искрено да ви кажам, само што не знам дали толку сериозно не сваќаат како што сме сериозни ние. Ние сме многу сериозни во ова прашање и не отстапуваме. Така да, проследените војници имаат многу причини.